Центарот за социјални услуги на општина Кочани веќе две години успешно ја остварува својата работа на планот на социјалната заштита, секако во координација со повеќе невладини организации во општината. Иако работата на Центарот за социјални услуги завршува оваа година, двајцата вработени во соработка и финансиска поддршка од проектот на ГИСТ остварија значајни резултати. Доделување на помош во облека, обувки, постелнина и сега во последно време ми имаме и помош во зејтин и во покуќнина исто така. Значи, од овие видови на помош, значи, имаме постелнина, примено и доделено 83 парчиња, значи тука се работи за јамболи, черги, кебиња, јоргани, кои што ги доделуваме на сиромашните граѓани. Соработката е со црковни организации, исто така имаме и зејтин кој што го делиме на социјално загрозени семејства. Помош во покуќнина имаме на 14 семејства доделено. Тоа се граѓани кои што се јавуваат директно во Благородна мисија, невладината, меѓутоа со посредство на општината и помош на општината ја зимаме покуќнината и ја носиме во семејствата каде што и е потребна. Исто така во облека имаме над 1000 барања поднесено, облека и обувки, а доделено помош на 887 баратели. Центарот за социјални услуги во општина Кочани успешно работеше и на мапирањето на ранливите категории граѓани. До сега се регистрирани 567 ранливи семејства во општина Кочани, од кои на 96 семејства им е доделена разновидна помош.